Здраво Македонија! Се надевам дека вие сте подготвени како што јас сум подготвен за уште едно интересно издание на квизот Листа за 300 кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Надпреварувачите се подготвени, се што останува е да ги повикам сега да се седнат во нивните надпреварувачки кабини. Да не должам повеќе, додека се уште можам да зборувам онака и да говорам онака како што треба. Прво ќе ги повикам домакините за денешното издание, односно оние кои што преку Wild карта успеа да се пласираат од минатото издание на Листа за 300. Тоа се Петар и Сашо, повелете. Викам, дај да кажам, Петар и Сашо, дур не сум се заглавил, врти, сучи, пусти, прави со и на крај ќе заглавевме работата. Како сте? Добре. Расположени за игра денеска? Расположени. Минатиот пат почнавме малце, како да кажам, рѓаво, потоа супер се вратиме со втората лицитација и на пенали едно име имаме, заглавивме. Во ред, денеска сте домакини, ќе ми кажете дали има разлика од таа кабина до оваа, но и да има и да нема разлика, концентрирано исто се фаќа, да. Две лицитации, односно ни треба две победи во најмала рака, како и да свртиме, за да стигнеме до на главната тема каде што ќе имаме шанса да освоиме и парична награда. Со среќа во продолжение, домакини, ваша домакинската кабина, повелете. А денеска посебно интересно ќе биде во студиото тука, каде што се одржува Листа за 300, затоа што имаме прилепски дуел. Два пара прилепчени кои што денеска ќе се соочат да видиме кој ќе биде подобар, онаа постара генерација или пак помладата генерација. Но прво, да ги запознаеме денешните предизвикувачи, а тоа се Михаел и Мартин. Повелете. Млади прилепчени, здраво, добре дојдовте. Како сте, брече? Добре. Добре, може понавам уште малце да дојдеме. Првпат сте во квиз во Листа за 300, знам дека сте првпат. Да. Дали имате некој искуство вака со квизови на телевизија или не? Не. Не, супер, значи на моје задоволство денеска тука за првпат се ќе се случува. Трема не ми делувате дека имате. Супер. Ај брате, ќе почнеме од тебе да те запознаат гледачите, кој си, од каде доаѓаш? Јас сум Мартин Дерковски, доаѓам од селото Полчани, Прилепско и знаат од дома дека сте дојдени? Да, супер. Михаел и Мартин, со среќа во продолжение, морам да ви повторам тоа, ако нешто не е јасно да ме прашате. Важи, немојте да претпоставувате за да не направиме несакана грешка. Да не сакате да поздравите некого, да додадете нешто или да почнеме со Листа за 300? Да ги поздравиме тие што ги знаеме сите, што не знаат. Та. Толку, кратко и јасно. Момци, почувате како предизвикувачи, баш ме интересира до каде ќе стигнеме, што значи ваша предизвикувачката кабина. Повелете. Петар и Сашо, односно Михаел и Мартин, се во нивните надпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, да ги проверим истите дали функционираат како што треба, за да си продолжиме понатаму со денешното издание на Листа за 300 без никакви проблеми. За таа цел ќе ве замолам прво да исклучиме кабината на домакините. Михаел и Мартин, дали се слушаме? Да. Да. Ако имаме некаков технички проблем, да ми кажете во продолжение. Важи, битно е да се слушаме, другото помалку важно. Со среќа во продолжение, сега ќе исклучиме и вашата кабина, да провериме кабината на вашите противници. Петар и Сашо, дали се слушаме? Да, се слуша. Одлично. Подобра е таа кабина? Истото е. Исто е, и не ви кажам, таму има грење на столчиња, таму имате позади бар, тоалет има од другата страна, не можете да видите. Има многу за истражување во таа кабина, ама нема време. Зато. Со среќа во продолжение, ако секако што треба. Денеска, како што реков, имаме прилепски дуел, да, една постара со помлада генерација. Со среќа и на едните и на другите. Нека победи посреќниот и поуспешниот во денешното издание. А сега, драги гледачи, време е да започнеме со денешното издание на Листа за 300, а како и секогаш така и денеска ќе започнеме со првото надавање, односно првата лицитација. А темата за истата гласи: зборови кои завршуваат со буквите Е, Р, односно Р.
Бараме зборови што се содржат во македонскиот дигитален речник и кои завршуваат со буквите ЕР, односно ЕР, и кои имаат најмалку 3 букви. Се прифаќаат сите видови зборови како именки, глаголи, придавки, прилози, предлози и друго. Не се признаваат лични и географски имиња, имиња на компании, народи, кратенки и слично. Морам само да напоменам, затоа што специфично е малце, нели, завршува на ЕР, па ќе ве замолам без пежоративи, односно да не речам без вулгаризми, безобразни зборови, да бидете внимателни. Петар и Сашо, дали не е јасна темата? Да. Во ред, Михаел и Мартин, дали не е јасна темата? Да. Супер. Знаете, драги гледачи, дека први со надавање при првата лицитација започнуваат тековните предизвикувачи. Таа улога им припадна денеска на младите прилепчани Михаел и Мартин. Ке ве замолам да исклучиме кабината на старите прилепчани Петар и Сашо, а Михаел и Мартин, кога ќе имате понуда, споделете со нас. Може би. 3. 3. Започнуваме со 3. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. Размислувајте, консултирајте се меѓу себе, не може да ве слушнат вашите противници, да. Слободно. 17 може. 17. 17. 18. 18. 20. 20. 21. 21. Да одговара. Да одговараат? Ајде да видиме. Петар и Сашо, Михаел и Мартин сега неискуството си го прави своето, јас да бев уште малце ќе ви накачував, ама па по друга страна многу пати сум рекол, сум го кажал истово, па се испоставило дека сум погрешил. Но во сега случај имаме 21 поле тука, што не се премногу полиња, а бараме зборови што завршуваат со буквите Р, односно ЕР. Кога ќе бидете подготвени, повелете. Кратер. Кратер. Така е. Еклер. Еклер. Кај ти текна на еклер сега, бе? Сашо, што ми правиш, кај што сум гладен. Точен одговор. Лер. Лер. Како што рековме, најмалку 3 букви, така е. Лагер. Лагер. Така е. Ампер. Ампер. И ампер е точен одговор. Бербер. Бербер. Така е. Бойлер. Бойлер. Така е. Гейзер. Гейзер. Леле, Петар и Сашо, една буквичка не се зна, но правилата ни се такви јасни дека мора да биде точно кажан зборот. На македонски не е гейзер, тука е гейзир. И така си го знаеме. Да, знам, ама по речник е гейзир. Зборчето. Што значи не можам да го прифатам како точен одговор. Мал лапсус. Знам, и мене ми е гейзер, искрено ви кажам. Да, и мене ми е така ново речник, ете. Се води како гейзер. Да научиме ете нешто ново, за жал малце скапо вас ве кошташе. И не е толку скапо, беше прва за загревање, очигледно првата ви е за давање на вас. Првата лицитација. Така испаѓа. Па така рек изгледа. Бидете внимателни во продолжение, значи ова важи за едните и за другите, морам да ви кажам. Бидете внимателни, времето е на ваша страна, значи имате време за размислување, барем нели кога се лицитациите, а доколку времето го снема и самите ќе знаете, мислам ќе ви кажам и јас. Затоа бидете внимателни, сконцентрирајте се, нема потреба од вакви грешкички поради едно зборче. Михаел и Мартин, во секој случај честитки за првиот освоен поен во листа за 300, но бидете внимателни во продолжение. Јас би ви сугерирал да бидеме малце похрабри, да не се плашиме да надаваме и повеќе.
Ама по друга страна, пак ќе се подвиткам опашката меѓу нозе и ќе се кјутам затоа што пак се испостави дека надпреварувачите се во право, а не јас. Тоа е што е. А сега да прочитам уште неколку зборчиња кои што завршуваат со буквите ЕР. Тука имаме абер, авто, стопер, адаптер, акционер, аматер, амортизер, потоа багер, билдер, бисер, боксер, булдожер, ваучер, ветер, волонтер, гардеробер, гелендер, глечер, глисер, гроздобер, гуштер, па потоа жонглер, звер. Ја се препознава овој збор, како не, ликер, малер, облакодер, панкер, пантер, партнер, тостер, фризер, фудбалер, хакер, хамбургер, шармер и така натаму. А сега, драги гледачи, време е за втората лицитација. Оваа лицитација ќе одлучи буквално кој од овие два надпреварувачки пара ќе продолжи понатаму. Добро, можеби не буквално, едниот пар ќе треба да оди на пенали доколку победи, а другиот директ тука кај што е темата, кај што ја чувам јас темата скриена. Да не должам повеќе. Темата за втората лицитација гласи: екипи кои оваа сезона настапуваат во англиската премиер лига и шпанската Ла Лига. Ги бараме екипите кои оваа фудбалска сезона 2024-2025 година настапуваат во најсилната англиска премиер лига и најсилната шпанска Ла Лига. Петар и Саша, дали ни е јасна темата? Јасно. Да. Одлично. Михаел и Мартин, дали ни е јасна темата? Да. Супер. Знаете, драги гледачи, дека при второто надавање, први започнуваат со надавање, оние кои што имаат резултатска негатива по првата одиграна игра во таква ситуација се Петар и Сашо. Ке ве замолам да исклучиме кабината на Михаел и Мартин, а Петар и Сашо, кога ќе имате понуда, споделете со нас. 5, Започнуваме со 5. 10, 10, 12, 12, 13, 13, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 35, 35, 36. 36. Ајде нека одговарат. Да одговараат. Михаел и Мартин, ајде да не биде дека само седавме во првото ваше учество во листа за 300. Петар и Сашо, ви дадо шанси вие да одговарате. Имаме 36 празни полиња, скоро колку она максимална бројка која што сочинуваат двете лиги. Нема се уште да откриам која, може би малце понатаму, да се прочуваат и нашите гледачи. Кога ќе бидете подготвени, започнете. Внимавајте исто така, се ви зависи од ова. Ако доколку го земете овој поен, директно ќе ми се придружите тука на главната стена, ќе имате шанса да си освоите парична награда. Затоа внимателно. Реал Мадрид. Реал Мадрид. Започнуваме прво со клуб или тим кој што настапува во шпанската Ла Лига и е прв точен одговор. Барселона. Барселона. Ривалот на Реал Мадрид најголемиот. Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид. Така е. Атлетико Билбао. Атлетик Билбао. Така е. Жирона. Жирона. Точно. Рајо Валекано. Рајо Валикано. Така е. Селта Виго. Селта Виго. Така е. Гетаф. Гетафе. Така е. Реал Бетис. Реал Бетис. Така е. Осасуна ја кажавме? Не. Осасуна. Осасуна. Така е. Реал Валеоид. Валеоид, како е? Реал Вајадолид. Окей. Во ред. Реал Сосиедад. Реал Сосиедад.
Така е. Манчестер Сити. Манчестер Сити, за да не дојде до забуна сега за луѓето да не речат дека за едно зборче се фативме. Кога станува збор за зборчиња кои што ги бараме од речник, мора да бидат до буква точни, затоа што така се впишани во речникот. А знаеме сите дека кога кажуваме имиња на компании или на тимови, во зависност од тоа од каде што сме, како ги изговараме во одредено опкружување, така нели си ги викаме, па прогледуваме низ прсти се додека нели барем приближно името до она вистинското, реалното. Така е. Ливерпул. Ливерпул. Така е. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед. Така. Вест Хем. Вест Хем. Така е. Арсенал. Арсенал. Така е. Брайтон. Брайтон. Така е. На пола сме, брат. Точно. Да. Мислете, ајде. А Петер и Сашо, надевајте се на грешка или на застој во одговарање. Ајде, мислете, супер тргнавте, супер почнавте. Ајде, мисли. Мислете, ајде. Астон Вила. Астон Вила, само да проверам, мислам дека не кажав Астон Вила. Астон Вила 19 точен одговор. Оние тимови што набивате за нив ги кажавте? Први се ти. Да. Челси. Челси. Така е. Саутемптон. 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 Да, Саутемптон зависи. Така е, 21 точен одговор. Ще 15, ако не се лажам од доаѓа. Тоттенхем. Тотенхем. Така е. Ньюкасл. Ньюкасл. Точно. Бормунд. Бормунд. Бормут. Колко има? Още 10. Михаил и Мартин, морам да почнам да бројам, вие размислувајте во меѓувреме, но за жал морам да почнам да бројам. 10, 9, 8. Вие мислете на одговори, ако ми го кажете, се рестартира сатот. 6, 5, 4, 3. Лестер. Кој извини? Лестер Сити. Лестер. Така е. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
0. Nottingham Forest. Nottingham Forest. Ајде да видиме Nottingham Forest. Во последна секунда ме фаќате се, браво. Nottingham Forest точно, ја пак морам да почнам да бројам 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и пол, 1, 0,50. Тоа е тоа. Леле, Михел и Мартин, преискако ме прашавте, точно 40 екипи се на број, односно по 20 тима и во едната и во другата лига. Имаве 36 одговори ни се бараа, што значи скоро сите ќе требаше да ги кажеме. Петар и Сашо, честитки за освоениот поен. Ќе играме пенали, пеналите ќе го одлучат победникот за денеска, на мое огромно задоволство, а верувам и на ваше. Михел и Мартин има шанси да однесат победата, но за жал заглавивме еден период, па почна и часовникот да ни одбројува, за на крај времето да не прегази и да не успееме да ги кажеме оние 36 одговори. Успеа да кажат 26, ни фали уште 10. Сега ќе пробаме ние да ги одгатнеме кои се тие 10 за да ги кажам јас. Чекај вака. Ако не се лажам, Брентфорд не кажавме, Вулверхемптон не знам дали кажавме, потоа Фулам знам дека не ги кажавме и мислам дека тие се од Премиер Лига повеќе или помалку, Алавес не ја кажавме од Ла Лига, потоа не знам Валенсија, Еспањол, Лас Палмас, Леганес, Маљорка, Осасуна, Реал Мадрид, Реал Соседад, Севилја, Селта, Виго, мислам дека ги кажавме, мислам дека не си слегува математикава моја баш, така како се рекав, треба да има уште десетина, што не ги кажа Михел и Мартин, уште 4 плюс што фала, значи 14 требаше да ги издвојам од тука, но не успеав. Можете и самите да си изгуглате и самите да си проверите, да не чекате на мене. А сега, драги гледачи, на моje огромно задоволство, пеналите ќе бидат тие кои што ќе одлучат кој од овие два прилепски надпреварувачки пара ќе застане тука со мене на главната сцена и ќе има шанси да освои парична награда. Затоа, да не должам повеќе, темата за денешните пенали гласи: производители на мотоцикли. Бараме производители на мотоцикли на две тркала од целиот свет, без обзир дали се уште активни или не. Внимавајте, бараме производители, а не модели како што е пример популарниот скутер Веспа. Петар и Сашо, дали не е јасна темата? Да. Одлично. Михел и Мартин, дали не е јасна темата? Да. Супер. Знаете, драги гледачи, дека на пенали први започнуваат со одговарање тековните предизвикувачи. Таа улога им припадна на младите Михел и Мартин. Да напоменам исто така, чисто за подсетување и на вас, а и на нашите надпреварувачи, дека кабините се вклучени во текот на целата игра, затоа да бидат внимателни, да не си дадат одговори, да не си кажат одговори едни на други, малце посуптилно во договарањето со својот партнер, и одговараме напоредно едните па другите, сето дека некој не погрешки. А сега, време е да го слушаме и првиот одговор на Михел и Мартин. Повелете. Априлија. Априлија. Априлија, прв точен одговор. Томас. Томас. Легендарниот Томас. Таки точен одговор. Хамачи. Хамачи. Така е. Кавасаки. Кавасаки. Се сеќавам на времето, Тони Михайловски на настани кажуваше бас ова како звучат моторите и имаше Кавасаки. Демек така. Продолжуваме понатаму. Сузуки. Сузуки. Јас имам Сузуки до пред некој време. Се го пробував сега. Така е, точен одговор. Ямаха. Ямаха. Така е. Ајде, побрзо, мораме и побрзи малце да видиме на педали. Мислам дека беше Харли Девидсон. Харли Девидсон, така е.
Една од најпознатите марки за чопери кога станува збор за тие крузери чопери. Така е. Honda. Honda. Така е. BMW. BMW. Да. Така е. И BMW е точен одговор. MZ. MZ. Легендарните MZ. Не знам дали се уште се произведува MZ, баш ќе проверам. Многу ме интересира. Михаел Мартин, дали имаме одговор? Тешко ми како. Тешко е како. Ајде. Уште една има многу позната, еве ќе ви помогнам чисто за пенали. Италијанска марка, многу позната. Чисто колку да продолжи играта. Морам да бројам сега, вие за тоа време размислувајте. Peugeot. Peugeot. Добро, Peugeot. француски. Не, италијанска, ама ајде. Да, не е италијанска. Peugeot нема веза. Ми текна тоа. Peugeot, да, како. Това че е одговорот, таман. Ете сега и за вас важи асоциацијата од Петар и Сашо. Петар, Сашо. Ајде, ги имаме до сега Априлија, Томос, Хамачи, Кавасаки, Сузуки, Ямаха, Харли Девидсон, Хонда, БМВ, МЗ, Пежо. Ќе морам да почнам да бројам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Како се викаше ду... 1. Ендуро. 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 Ајде да видиме ендуро. Да. Петар и Сашо, ендуро е вид на мотор. Да, а не се производители. Станува збор за оние моторцикли кои што се измеѓу кросови и, како да кажам, патнички мотори кои што ги возат и по такви малце посурови услови, но и по асфалтирани патеки. Петар и Сашо. Оф, леле, во 90-та им се насмеа среќата на младите прилепчани, на младата крв, но ќе имаме повеќе среќа, верувам, во следните издања и следните надпреварувања. Сега за сега, чао од моја страна. Михаел и Мартин, ви се насмеам на среќата, темава и на едните и на другите не ви легнат, значи буквално нијанси беа во прашање, ама тие нијанси, ете, се насмеем на тежна повеќе на кај вас и вие сте денешните победници. Јас сега ќе прочитам уште неколку еве од оние производители на мотоцикли. Тука ги имаме сега Априлија, БМВ, Дукати, Јава, легендарните Јава. Сузуки, Томос, Триумф, ета не кажавме, Харли Девидсон кажавме, Хонда, потоа Хускварна, Чезета, Циндап и така натаму. Ги има и уште многу нови марки на производители на мотори, посебно на оние скутери кои што еве ги сега почнуваат да се увезуваат и кај нас во Македонија. Па сите тековно ќе учиме за новите марки кои што пристигнуваат. А сега, драги гледачи, време да ги викнам младите прилепчани Михаел и Мартин, за малце ќе кажа битолчани. Леле. Ке ме утепа младите прилепчани Михаел и Мартин и да ги сочиме со темата од нашата листа. Дали ќе се заминат со парична награди, колкава ќе биде, останува да видиме во продолжение. Затоа, останете со нас, се враќаме веднаш по паузата. Михаел и Мартин за прв пат тука на главната сцена и за прв пат ќе ги соочиме со темата од нашата листа. Што значи, доколку освоиме парична награда, а ќе се потрудиме да освоиме, ова ќе бидат и првите пари освоени во листа за 300. Се надевам ќе бидат и како еден стимул да се пријавите повторно и да им кажете и на вашите другари за како да нови генерации да дојдат. Да. То ставише да вие стариве. Се зезам таман работа. Другарчиња, чувството какво е исто како во кабина, тоа така. Супер, да. Супер бевте денеска. Повторно ќе ви кажам само за во иднина, дека си обезбедивте учество и во следното издање на листа за 300, само похрабро со надавањата. Немојте да се плашите да надавате, па макар тоа било и на сметка нели не знаеме нешто. Да. Па да играме понатам. А сега, за тоа ќе зборуваме подоцна, ќе имате време да си размислите и по дома.
Да се подсетиме на нашата листа. Имаме 15 празни полиња кои што треба да ги испишеме со точни одговори за да освоиме онаа максимална парична награда. Во меѓувреме за 3 ваши точни одговори ви следуваат 50 евра, за 6 точни одговори 100 евра, за 9 150, сега се извинувам. Грипот не ме одмина ни мене. За 12 точни одговори 200 евра и за 15 точни одговори ќе си заминете од нашето студио со парична награда од 300 евра. Мартин и Михаил, дали сме подготвени да слушнеме темата? Да. Слушајте добри вие, драги гледачи. Денеска го тестираме нашето знаење на тема држави членки на организацијата G20. Ги бараме државите кои ја сочинуваат групацијата позната како G20 или G20 на држави со најразвиени економии во светот. Всушност, се работи за 19 независни држави плюс Европската и Африканската унија. Мартин и Михаил, кога ќе бидете подготвени, започнете, тука сум и јас за консултации, ако нешто не е јасно, да ме подбутнам ако гледам дека заглавите. Затоа не се грете. Ајде. Почнеме со Кина. Ајде со Кина. Така за да ги разјасниме работите. Кина. Еј прв точен одговор за Мартин и Михаил. Кој е најголем конкурент на Кина на светскиот пазар? Дали ви текна вака? Со кого се лактат најмногу и се расправаат и се караат? Со тие се другари, ама и тие се битни исто така. Ајде, што немаме ништо да изгубиме. Кажи, Мариш. Правам со Русија. Русија. Русија партнери, така речено, или соиграчи на Кина на светскиот економски пазар, ајде, така да кажеме. И сега можете да го кажете и нивниот конкурент, односно опонент, ако сакате, затоа ви викам и да завршите тука со PSG. Барем во овој дел. Кој е според вас најбогата држава во светот? Кој имаат највише пари? Највише пари. Сад. САД. Соединетите Американски држави. А воедно и, како што реков, конкуренти на светскиот пазар на Кина и на Русија. И трет точен одговор за вас. Честитки за првите 50 евра во листа за 300. Сега, размислете што правиме за понатамо. Бидете внимателни, ајде, кои се според вас еве следните најбогати држави? Ама пазете, бидете внимателни, ако сгрешиме, може да ги изгубиме и овие 50 евра, затоа да. Почнеме со Германија. Германија? Да. Ајде. Значи, одиме па натам. Да. Одиме па натам, ми се свига храброста, бравос. Познати сте прилепчани по вашата храброст. Германија, така е, четврти точен одговор, се извинам, потоа? Саудиска Арабија. Саудиска Арабија. Точен одговор и Саудиска Арабија и... Сега више нема назад, мора да кажеме. Ајде, кој ќе каже? Ајде, која мислевте преска? Шо? Првата што ви текна? Франција. Франција. Ајде така, јас сега... Ако не е Франција, тешко мене. Ајде, ќе видиме. Ќе видиме, чекај сега вака. Франција е прави друштво на Европа, во Европа на Германија со економијата незина, односно втората најсилна економија во Европа, по германската и шести точен одговор за вас. 100 евра се во ваши раце. Сега, Мартин, Михаил, што правиме за понатамо? Доста. Ги земаме. Ги зимаме парите. И ја би ви предложил така да биде, за да не направиме некоја несакана грешка и да си ги изгубиме овие парички. Вака во овој случај имаме сега да ни се исплати патот и едно ручече. Си го заслуживте парите за вас да се ги чујате, немате дома да сте им ги дали. Се знам немаше да ви ги побарат. А баравме држави членки на организацијата G20. Сега ќе ги прочитам сите. Тоа се Австралија, Аргентина, Бразил, Германија, Индија, Индонезија, Италија, Јапонија, Јужна Кореја, Јужноафриканска република, Канада, Кина, Мексико, Обединето кралство, Русија, САД, Саудиска Арабија, Турција и Франција.
Со ова, драги гледачи, како? Катар не е... Не. Се мислевме за Катар. Не, затоа пазете, затоа викам од преска внимателно, иако звучи наивна и лесна темата, сепак има простор за многу грешки. Со ова, драги гледачи, кога завршуваме денешното издание на Квизот Листа за 300, честитки до Мартин и Михаел, што освоја денеска 100 евра. Интересно издание гледавме, се надевам дека такво ќе биде и следното издание на Листа за 300. Повторно ќе ги гледаме Мартин и Михаел, затоа што си обезбеди учество за следното издание на нашиот квиз. А до тогаш останете со програмата на телевизија Сител. Уживајте се, чекајте го следното издание на Листа за 300 и никако не заборавајте, ве сака Марко и ве сака телевизија Сител. Чао!